Океј, здраво, Нино Арсовски сум јас, не ме бил многу за најави, ќе биде интересно. Нино е човекот кој што снима, монтира и плюс се нафати да чита, затоа што оваа книга си барем уште еден глас, малку повеќе од уште еден, ама ета Нино се нафати, фала му за тоа и продолжуваме со вториот дел од чукувања. Така. Буда вели: имај сомилост за сите човечки битија, како за богатите, така и за сиромашните, бидејќи секој од нив си го носи сопственото страдање. Среда, 6 август. Елија: си ги заборавила слушалките тука? Су: леле, не сум ни забележала, ништа, ќе ми ги дадеш утре, веќе сум со мајка ми в кола. Елија: знам дека ти реков дека нема потреба, ама фала што денес дојде пак. Су: имам намера да те посетувам секој ден, навикни се. И ќе останев подолго да не требаше да го пречекам странецот, извинувам, на аеродромот. Гррр. Елија: до кога ќе остане твојата студентска размена? Су: ќе биде кај нас дома до септември. Да видиме каков е. Елија: сигурно ќе ти се допадне. Су: ќе ни се допадне, не ги мешај работите. Од петок имам намера да те влечам со мене за да го трпиме заедно. Елија: нема да ми дадеш ни да дишам, а? Су: ако те пуштат од болница, значи дека си во ред. Еј, ке заборавев, ти се допадна ли книгата за соништа? Зарем не се одлични толкувањата што ги нуди? Елија: добре, ама веќе знаеш дека ми е тешко да верувам во такви нешта, Су. Освен тоа, кај мене не станува збор за соништа, туку за сеќавања. Су: аха, ама важно е да не утврлиш ништо во оваа рана фаза на нашето истражување. Елија: уживам кога зборуваш како професионалец. Су: еј, да се вратам на оној фрикот што ти пишува, сериозно, треба да му се јавиш, да видиш кој е. Елија: веќе го сторив тоа неколку пати, но секогаш ми кажува дека телефонот е исклучен. Су: чудно. Јави ми ако пак те вознемирува. Понекогаш со овој тип неизопачени, најдобро е да се извести полицијата. Елија: ајде, не биди толку драматична. Су: подобро да спречиш отколку да лечиш. Скоро стигнавме на аеродром, ќе ти пишам подоцна. Елија: океј, среќно со странецот и фала што се грижиш толку, Су. Су: затоа сме тука, цмок. Елија: бакнеш. Мама: сонце, јави ми се кога ќе ти заврши сесијата за да ми кажеш како помина. Елија: океј, како сакаш, ама мислам дека нема да се сетам на ништо ново. Мама: не е битно, има желба за некоја посебна храна в петок, татко ти и јас ќе искористиме да одиме да испазариме додека ти си на терапија. Елија: канелони? Мама: одлично. Елија: мамо, стигна Ксавиер, бакнеш. Мама: бакнеш и за тебе, сонце, немој да заборавиш да ми се јавиш подоцна. Елија: леле, нема досадо. Елија: Марион, официјално е, в петок ме пуштаат. Марион: јеј, ќе пиеме кафе бргу од она вистинското надвор од болница. Елија: едвај чекам, иако ќе мора да продолжам со терапијата. Марион: ајде, и мене ми беше така, ама полесно е, ќе видиш. Елија: ако не сум индискретна, колку време одиш? Марион: кај Ксавиер? Неколку недели. Претходно беше друг психолог, се викаше Олга, ама мора да ти кажам дека ова е многу подобар и посимпатичен. Со другата секогаш завршував со врескање и налутана. Мислам дека повеќе ми одмагаш. Елија: налутана, бреј. Марион: да, што знам, ме запозна во најдобро време. Пред пожарот не бев толку приемчива. Сакав да го поминувам времето сама, лутана, светот и на сите околу мене.
Обожавав да се насладувам со мојата мизерија, како што честопати велеше мајка ми. Потоа се случи несреќата и предпоставувам дека принудно започнав да го гледам животот на друг начин. Елија, само кога ќе помислам ни што си поминала. Ми изгледаш многу силна, Маријан, на вистина. Маријан, нема врска, повеќе би рекла глупа. Требаше да бидам на чекор од смртта, за да сватам дека среќата беше во она што го имав, не во она што ми недостасуваше. Изгорана се, уништив половина од куќата и половина од лицето. Ама ајде, доволно веќе зборуваме за мене, почнувам да личам на Јојо. Ти денеска беше на терапија, така? Елија, да, ама беше на вистина опуштено. Зборувавме за музика и филмови и за тоа што сакам да правам во животот. Маријан, и освен тоа да бидеш режисер, што друго сакаш? Елија, искрено, да бидам среќна. Не барам ништо друго. Маријан, добар одговор. Исто како кога Џон Ленон имал 5 години и мајка му кажала дека среќата е клучна во животот. Подоцна, кога на училиште го прашале што сака да биде кога ќе порасне, тој одговорил среќен. Професорот му рекол дека не го разбрал прашањето, Џон му одговорил дека тој не го разбрал животот. Елија, шампион Ленон. Марион, да, твојот одговор ме подсети на неговиот. Марион, добро госпогице Копола, си одам, ме викаат за вечера. Ти одмори се. Сонот помага во поврзување на сеќавањата и тоа е најважниот трик за убавината на моделите. Чао! Су, видов дека си ме барала, ама не можев да ти пишам порано. Помеѓу курсот за тарот и странецот, изгубив поим за време. Жалам! Можам да замислам во каква збрка си. Само сакав да ти кажам дека дојде странецот и се вика Томи и е на вистина фин. Како што предвиде ти, вештерке. Вечерва бараше да го одведеме со мајка ми во нашиот умилен ресторан. И тој ја плати сметката. Мајка ми си како е одушевена, не престанува да ме подсетува колку се важни манирите и колку добро ги извежбал типот. Што да ти кажам, како јас да сум пораснала во џунгла. Ајде се одјавувам, ќе одам да светлото од мобилниот ме заслепува. Немој да заборавиш да ми го пишеш бројот на Марион. Цмок. Биланс за среда. Отчукувања. 1223. Пријатели 3. Време на подврзаност 31 минута. Ајде. Буда вели, умот трепери како риба кога ќе ја изведиш од вода и ќе ја оставиш на песок. Затоа треба да внимаваме со страстите. Четврток, 7 август. Елија. Убави и сончеви денови. Вчера си легнав рано. Како е странецот? Прочитав дека добро започнал, нели? Су. Можеш да замислиш. Мислам дека за кратко време мајка ми ќе ми соопшти дека го сака повеќе отколку мене и дека ќе биде најдобро да си заминам во најскоро можно време. Елија, леле колку претеруваш. Су, воопшто не претерувам. И јас повеќе би го сакала, сериозно. Денеска стана прв и подготви појадок. Без да му кажеме нешто. Не дека спреми кој знае што, тостови и кафе, ама сепак беше убаво од негова страна. Елија, па да. Су, во секој случај ми се чини чудно што повторно имаме маж во куќа. Мислам дека ќе ни дојде добро. И ако го убедам да ми помогне со англискиот, може би следната година ќе може да заминам неколку месеци во Лондон без страв дека нема да разберам ни колку е саатот или кај него дома во саат. Туку ти како си? Го спреми ли куферот за утра? Елија. Се уште не, ќе завршам бргу. Едва имам неколку мои работи тука. Су. Извини, Ели, морам да те оставам. Мајка ми сака Томи и јас да ја правиме друштво во самопослуга, за да го организира малку менито во наредните денови.
Гледаш, сега се чини дека може да гласам за вакви работи. Цмок, Елија, помини си убаво и поздрави ги мајка ти и дечкото, иако се уште не ме познава. Бакнеш. Феникс, не дозволувај му на животот да те обесхрабри. Сите стигнале таму кај што се, започнувајќи од каде што биле. Елија, мислев дека си ме заборавил. Мислев дека ќе ме блокираш. Ти функционира ли оваа тактика при флиртување? Да праќаш духовити фрази и да почекаш девојката да се влюби во тебе? Никој не реше дека сакам да флиртувам со тебе и се сомневам дека некој ќе се влюби во мене, затоа што знам поговорки и афоризми. Да беше толку едноставно, веб страниците на познатите ќе беа позафатени отколку оние за состаноци, и веруј ми, не е така. Кажи ми барем дали успеав да те насмеам? Извини, ќе мора да се потрудиш повеќе. Значи ли тоа дека нема да ме блокираш во блиска иднина? Значи дека во последно време не е толку лесно некој да ме насме. Жал ми е што го читам тоа. Сакаш да зборуваш за тоа? Со еден непознат? Зошто? Зашто ќе ми послужи некој што не сака да ми каже кој е или од каде ме познава? Еден тип кој не знам ни дали си машко. Машко сум, машко. А што е со се останато? Како се викаш? Феникс. Тоа ти е вистинското име. Тоа е псевдоним, лага. Може би тоа е случајот и со Лија? Елија. Не ти се чини малку неправедно да знаеш работи за мене, а јас да не знам ништо за тебе? Всушност, не знам толку за тебе, Елија. Секако би сакал да знам многу повеќе. А ако си некој перверзен старец кој што туку го открил интернетот па завидува деца наоколу? Не сум. Ке треба да ми веруваш. Зошто? Затоа што двајцата си требаме еден на друг. А јас веќе имам пријатели со кои зборувам фала. Освен тоа, сакам да сум сама. Понекогаш го мешаме чувството за потреба да бидеме сами со она за потребата за соодветна личност. И ти мислиш дека си соодветната личност за мене? Види, не знам кој ти го дал мојот број и кој ти кажал за мене, ама не сум тука да зборувам со непознати. Жал ми е. Никој не ми кажал за тебе. Па тогаш, како ми го знаеш името или дека сум во болница? Едноставно знам. Нештата не се знаат туку така. Тогаш може би имам моки. Види, сега се чини дека си видовит. Јас пак ја имам моките да исчезнам. Види колку е лесно. Абракадабра. Елија се исклучила. Елија, заврши со вечерата? Може да ти се јавам дома? Важно е. Су. Или, почекај секунда да видам. Мајка ми зборува на фиксниот и ми се чини дека ќе се задржи. Што се случува? Добро ли си? Да, добро сум, уживај. Само наеднаш се сетив на нешто и мислам дека се однесува на деновите што ги заборавив. Су. Некој детаљ? Супер. Зашто станува збор? Нечие лице? Нечиј глас? Некоја порака? Елија. Еден мачор кој излегува од едно јаболко, поконкретно. Су. Елија. Знам. Може би воопшто не е од тие денови и станува збор за некој сон или нешто слично. Читајќи што пишувам, се чувствувам смешно. Јасно е дека е некоја глупост. Су. Не, женска, не се откажувај толку бргу. Признавам дека не е нешто многу нормално, ама барем имаме нешто од кај да започнеме. Елија. Нешто од кај да започнеме, ама нема никаква смисла. Су. Па заедно ќе ја најдеме смислата. Опиши ми ја најпрвен сликата со секој можен детаљ. Елија. Сигурна ли си? Су. 100%. Елија. Па, станува збор за црвено јаболко, огромно, со една дупка во средина. И наместо црв, еден црн мачор излегува од него. Су. Да, чудно е, да. Елија. Знам, ама никако не може да ми излезе од глава. Су. Јасно е дека мора да значи нешто. Ако се сетиш на што било друго, јави ми.
во меѓувреме, ќе ги погледнам моите книги за толкување на соништата. Елија, сериозно? Су, види кој знае, утре ќе поминам до библиотеката за да истражам. Освен тоа, мислам дека мајка ми има некоја книга за психоанализа. Можеби ќе најдеме нешто во неа. Остави се на мене. Иако сега можеби ти се чини дека е невозможна глупост, сигурна сум дека сите делови ти се во главата. Само треба да ги пронајдеме. Елија, дај Боже Су, фала ти што си тука за мене. Бакнеш. Биланс за четвртак. Очекувања 2181. Пријатели 2. Време на поврзаност 40 минути. Ти си. Буда вели: твоја задача е да откриеш која е твојата задача и потоа да ја се посветиш со сето срце. Петок, 8 август. Марион, последна терапија пред да ти дозвола да киднееш. Елија, да, подобро што е со тебе, не знаеш колку се досадни индивидуалните. Марион, ќе поминам да те соберам за кратко, другар, ќе одам да го фатам метрото. Елија, окей, до скоро, Марион. Феникс, може да престанам да се преправам дека не гледам дека си поврзана? Елија, да, ама не се навикнувај, затоа што е нешто привремено. Здраво уште еднаш, Елија. Што смислуваш? Одлучив да откријам кој си. Од мегионишар до детектив. Не знам дали ми се допаѓа таа промена. И како ти тече истрагата? Се уште е рано за да се извлечат заклучоци. Само да знаеш дека јас не верувам во предскажувачи. Сите имаат трикови. А кога би ти кажал дека може да те видам ако ги затворам очите? Кафеава коса, нежно брановита, овално лице со италијански нос, што те карактеризира. Многу суптилен начин да ме наречеш носла. Добро, исцртани усни, навикнати на смеење, големи темни очи, способни да видат нешта што кој скоро никој друг не ги гледа. Тој опис одговара за милион девојки. Да, ама немаат сите бенка во форма на солза на левиот образ. Размислувам за идејата да повикам полиција. Знам дека нема да го сториш тоа. Чувствуваш премногу голема љубопитност. Кажи ми кој си и од каде ме познаваш. Не сум никој, само еден дух пријател. Ако не ми кажеш кој си, барем кажи ми што бараш. Предпоставувам дека истото како и секој друг. Среќа, да му дадам смисла на ова лудело. Љубов. Ама немој погрешно да ме сватиш. За сега е единствено нешто што сакам е да се допишувам со тебе, ако ми го дозволиш тоа. Под еден услов, да ми одговориш на 3 прашања. И како ќе знаеш дека не те лажам? Нема да знам, ама мора да бидеш искрен. Договорено. 3 прашања. Со да и не одговори, но под еден услов. Да не ја играме повеќе оваа игра. Договорено? Добро, прво прашање. Дали си од моето училиште? Не. Од болницава си? Ни од таму. Ти останува само едно прашање. Тоа не беше прашање. Одговори за тоа што сакаш. Туше, ти остануваат 2. Ме познаваш? Да. Тогаш и јас те познавам. Дали е тоа прашање? Треба ли да биде? Те познавам? Не баш. Тоа е замка. Што значи не баш? Промената е секогаш неопходна, освен ако ставаш макнота од 50 во кафемат и не ти се враќа кусур. И од каде сега тоа? Те запозна во некоја пригода? Сакам да мислам дека е така. Да или не? Ајде без полуодговори. На училиште, зарем не? Не на училиште. На крај и не е толку важно тоа, затоа што јас не сум оној што бев. Веќе не си оној што бил. И што значи тоа? Веќе е sejedno. Мора да те оставам. Почекај, ќе ме блокираш? Ќе ми ја кажеш ли вистината? Јас никогаш не би те лажал, Елија. За сега нема да те блокирам. Сигурно на вистина сум полудела. Сите возвишени души имаат делче лудило. И твојата е таква. Каков поет си, Феникс. Барем ми го одвлече вниманието да не мислам на други нешта.
Те ќе знаеш дека секогаш кога ти е здодевно, можеш да ме пишеш. Фала, ама се надевам дека нема да го правам тоа често сега кога се враќам дома. Иако тоа веќе сигурно го знаеш. Не знаев, ама мило ми е што го читам тоа. Среќно со враќањето дома. Биланс за петок. Отшукувања 1387, пријатели 2, време на поврзаност 38 минути. Сабота, 9 август. Буда вели: несреќите ги искушува пријателите и ги разоткрива непријателите. Марион: поздрав, како е првата вечер, домче? Елија: прилично добро, иако си легнав малку подоцна. Марион: веќе ми рече Су дека сте зборувале на телефон до доцна. Елија: еден ден кога ќе направиме групен разговор ќе останеме цела ноќ. Марион: не знам дали ќе се осмелиш да го сториш тоа по забавата од вчера. Мислам дека дури и Ксавиер заспиваше. Конечно почнуваа да ме сваќаат сериозно кога им велам дека веќе не ми е потребна терапија и дека сакам да продолжам со животот. Да ме запознаеше кога почнав. Елија: ма што зборуваш? Не ми беше здодевно да те слушам. Навистина ти се восхитувам, го знаеш тоа, нели? Марион: не, сочувствуваш со мене. Различно е. Елија: знам која е разликата и одлучив дека сум твој фан. Марион: зошто? Затоа што мислам дека се уште можам да флиртувам и покрај тоа што половина од лицето ми е изгорено. Елија: не мислев на тоа. Марион: знам, се шегувам, ама ќе ти кажам до каков заклучок дојдов. Мислам дека мојата несреќа на крај ќе ми помогне да ја најдам љубовта. Не одговарај ништо, само читај. Секогаш сме заинтересирани за новото, зарем не? Лудо се влюбуваме во првиот убавец што ќе помине и потоа, кога се заморуваме, бараме друг. Па види сега, знам дека со мене нема да биде така. Малку се плашам на почеток, па така, знам дека дечкото кој ќе сака да биде со мене, ќе се влюби во мојата внатрешна убавина, зарем не? Звучи тривијално, ама вистина е. Ако завршам со некого, ќе биде затоа што му се допаѓам јас самата, не мојот изглед. Чудно ли е тоа? Елија: не, воопшто не е чудно. Ме наежи, Марион. Марион: ајде, немој да ми се додворуваш. Знаеш ли што ме лути најмногу во сето ова? Можев да го избегнам. Да се сетев да ги изгаснам ароматичните свеќи пред да заспиам, како што ме предупредуваше мајка ми секоја вечер. Денес би водела нормален живот. Каков пропуст, мала грешка и животот ти оди по ѓаволите. Елија: не мисли веќе на тоа, Марион. Мене ми се допаѓаш таква каква што си. И ниту еден пожар не може да ја изгори таа сила и добрина што секојдневно ја покажуваш на вистина. Марион: о, ќе ме расплачеш, Елија. На вистина си како сончев зрак. Елија: фала што веруваш толку во мене. Марион: затоа се другарките, зарем не? Морам да ја средам собата, ама пиши ми или јави ми се ако ти треба нешто. Елија: океј, бакнеш. Су: ќе те видам за неколку часа. Елија: да, ми досади веќе што родителите не ме оставаат сама ни за секунда. Затоа ли ме пуштија од болница? Су: ете, доаѓа супер Су во акција на спасување. Порасположена ли си? Вчера по телефон забележав дека си малку тажничка. Елија: добро сум, само ми недостигаш. Су: и ти мене. Ама не грижи се, денеска е денот. Филмска сесија, впрочем, те предупредувам дека ќе бидат хорор филмови. Елија: о, Су: што е проблемот? Еден филмски режисер мора да гледа филмови од сите жанрови. Уште едно нешто. Ќе ти пречи ли да дојде и странецот? Мајка ми рече дека не може никаде да излезам без него. Па така ќе го истрпиме заедно. Елија: ќе треба да ги гледаме во оригинална верзија. Су:
Дечкото зборува скоро совршен шпански. Освен тоа, дојде тука за да научи, зарем не? Елија, колку си лоша, што и да предпочита тој, мене не ми пречи. Су, во ред, ќе одлучиме подоцна. Носам смокви, квики, пуканки за во микро и семки. Да живеат здравите грицки. Елија, окей, јас ке спремам сокови. Немој да дојдете доцна. Феникс, добра ноќ и среќно. Не разбирам. Го гледам сега тој филм. Джордж Клуни само што изусти една добра фраза. Стравот се вселил во оваа соба. Елија, интересно, и јас имам филмска вечер. Случајност? Ах, секако, ќе заборавев дека можеш да ми ги читаш мислите. Би била случајност кога не би го правил истото скоро секоја вечер. И не излегуваш никогаш? Ке мора да те напуштам. Звонат на врата. Уживај во филмот. Илија, почекај. Само едно нешто. Ти благодарам што не ме блокираше. Ако постојам на некој начин, тоа е поради тебе. Ама не сакам да се чувствуваш присилена да ми одговараш на пораките. Затоа што нашиот следен разговор, ако има следен, нема да го започнам јас. Ако сакаш да зборуваш со мене, ќе мора да превземеш иницијатива. Океј, разбирам. Добра ноќ и среќна. Биланс за сабота, очекувања 1139, пријатели тројца, време на поврзаност 24 минути. Ние се поврзуваме во следното видео. Поздрав!